Повеќе од 6000 граѓани покажале интерес за отворање сопствен бизнис преку мерката самовработување. Досега издадени се речиси 3000 ваучери за изработка на бизнис план, а над 2500 лица веќе се во процес на потпишување договори за грант. Над половина од апликантите се млади до 29 години. Самовработувањето создава работни места таму каде што нема големи фабрики. Отвара перспективи во руралните средини, ги активира младите, ги зајакнува жените претприемачи и им овозможува на секој со добра идеја да ја претвори во успешна економска приказна. Младите до 29 години ќе добијат 10.000 евра, а оние со над 29 по 7000 евра. Министерот за економија ги појасни условите. Првата година, ако не успеат да ја вршат својата дејност, 80% од тие средства треба да ги враќат, должни се. Втората година 60%, а минимум треба да постои фирмата 2 години, па после тоа може да се затвора. Околу 400 лица ќе добијат и менторство во првите 6 месеци од работењето. Мерката е дел од оперативниот план за вработување, кој тежи околу 40 милиони евра. Опфатени се над 16.000 граѓани. Мартин Арсов, Сител телевизија.